Pa ćete oni građani naučiti da prilep. Za žal ги имаме и првите два потврдени случаи на заразени со коронавирус во нашата општина. Денеска, и како доктор, и како градоначалник, се заинтересира за состојбата на двајцата наши сограѓани и добив информација дека се во добра здравствена состојба и дека им е пружена адекватна здравствена помош. Со ова, сакам да им дадам поддршка за побрзо оздравување. Меѓутоа, и да ги охрабрам сите оние кои имали и најмал контакт со потенцијални пренесители да се пријават за да можат надлежните здравствени работници побрзо да реагираат. Тоа се наши сограѓани, секому може да му се случи ова. Но мораме да бидеме крајно внимателни и одговорни кон себе и кон другите. Меѓутоа, да не ги стигматизираме и обвинуваме, ами да ги поддржиме и охрабриме. Сите сме заедно во борбата со ова денешно зло, наречен коронавирус. Почитувани граѓани, од самиот почеток на прогласување на пандемијата на коронавирусот, Општина Прилеп, Општинскиот кризен штаб, јас како градоначалник, сите здравствени институции од градот, јавните предпријатија и другите институции преведовме низа мерки во правец на заштита на јавното здравје и здравјето на граѓаните од нашата општина. Постојано апелиравме, но апелирам и сега граѓаните да ги почитуваат и да се придржуваат на мерките на владата, како и на препораките на Министерството за здравство и локалните мерки од Општинскиот кризен штаб. Во оваа ситуација, кога имаме веќе два случаи со коронавирус во Општина Прилеп и кога сме соочени со можноста бројот на заразени во наредниот период да се зголемува, ја потенцирам потребата од одговорно однесување на секој поединец, на секој граѓанин од нашата Општина. Секој од нас да ја разбере сериозноста на ситуацијата и личниот придонос кој треба да го дадеме за справување со коронавирусот. Во тоа насока ги изостривме превентивните мерки во борбата со пандемијата. Од денеска ги засиливме контролите на автомобилите на сите 4 влезови во градот, при што вршевме дезинфекција на секој возило. Бидејќи денеска во Прилеп беше пазарен ден, од раните утрински часови се вршеше контролиран влез и излез од градскиот пазар. На влезовите беа поставени средства за лична дезинфекција, а на пазарджиите и на граѓаните им беа дадени заштитни маски. Денеска со поголем интензитет се вршеше дезинфекција на улиците во градот. Истото ќе биде направено и во населените места во Општина Прилеп. Продолжува забраната за јавниот градски превоз, а од утре градскиот пазар ќе биде затворен. Почитувани граѓани, почитувајте ги мерките за заштита и превенција. Бидете свесни за последиците од неодговорното однесување. Седете дома. Доколку имате симптоми, типични за коронавирус, најпрво јавете се кај вашиот матичен лекар. Јавното здравје е заедничка одговорност. Од нас и од нашето однесување зависи како се развива ситуацијата со коронавирусот во нашата општина. Благодарам.